Целта на протестот е да свртиме вниманието прво на Европскиот парламент врз положбата на македонското малцинство, кое што не е признаено, а напротив е негирано во Бугарија. На Советот на Европа специјално, и тоа е конкретниот повод, протестираме против предлогот да биде затворен нашиот случај, без да биде спроведен до крај. Знаете дека ние имавме регистрирана партија која што беше дерегистрирана. После тоа добивме делото во Страсбург. Страсбург пресуди во наша корист дека, нели, ни се нарушени правата со одземањето на регистрацијата, меѓутоа Република Бугарија на никој начин да ни ја врати регистрацијата. Зошто се плашите дека случајот ќе биде затворен? Па бидејќи има таков предлог. Кој предлага? На секретаријатот на Комитетот на министрите. На Советот на Европа. Да, и тој предлог се базира практично само врз една изјава на добра волја од страна на бугарскиот претставник, која што за нас не значи ништо, бидејќи во Република Бугарија се случува тоа што и до сега се случуваше. Примерно, едно друштво беше одбиено наскоро од регистрација, Никола Вапцаров, и во пресудата јасно е кажано дека самото тврдење дека има македонско малцинство во Бугарија е антиуставно и е закана за единството на бугарската нација. Каква изјава на добра волја спомна бугарскиот претставник? Па, изјавата е пред комитетот, дека наводно Република Бугарија, за разлика од порано кога тврдеше дека не е должна да ја регистрира партијата, сега зазема подруг став, дека тие немат ништо против да не регистрират, наводно, нели, меѓутоа ние треба да ги исполниме условите. Што не исполнувате вие? Па ние исполнуваме се, само што единствениот услов кој што е вистински не го исполнуваме е да се откажеме од македонското малцинство. Имате ли некаков одговор од луѓето во Страсбург? Ние бевме на една посета, една недела пред тоа, се сретнавме со повеќе делегации со самиот секретаријат и нашиот впечаток е дека секретаријатот и самиот комитет се заморени од случајот, дека немат реално инструмент со кој што да ја натерат Република Бугарија да ја изврши пресудата и затоа сака да се ослободат од случајот.